Рековте дека соработката и коалицијата со Ахмети ви е на завидно ниво и дека добра ви е коалицијата. Дали преговарате и договарате затворање на хашките случаи и дали вашите пратеници ќе гласаат потврдно за автентично толкување за законот за амнистија, за да се затворат овие случаи? Тоа е едно од барањата кои што лично и јавно коалицискиот партнер ви ги испорача. Значи, од она што би можел да го кажам е дека што и како ќе се случува, не знам, колку што знам, хашките случаи се судски случаи. И у политичкиот дел на тоа се сведе, нели, претходно хашките ги имавме договорено и тоа е тоа. У другиот дел еден куп со автентично, да. И тоа се планира фактички сите овие работи да се изработат во текот на утрешниот ден, што значи дека ептен ќе се врати стариот закон за символите. Мислам, мене тој ич не ми се допаѓа. Ахмети констатираше дека после 108 години Албанците го имаат одбрана. После Крушевската република. Да, прв пат после Крушевската република Албанци го добиваат одбрана. Прашањето, значи, не учествувам во никакви пазарења, а она што можам да ви го кажам е дека во неколку наврати сум се заинтересирал и информиран сум дека случаите се во судска процедура во судовите.